Граѓаните се револтирани од скандалите кои во серија ја тресат државата, но и од односот на институциите кон нив. За прв виновник тие ги назначуваат Катица Јанева и нејзината мрежа од соработници во специјалното јавно обвинителство. За ова ја мислам дека највеќе е виновна Катица Јанева. Абе, нема виновни, не виновни, него сите се виновни. Од еден до сите до крај, односно од А до Ш. Тоа треба да се исправи со постапки кои се под закон, ако има закон, ако нема закон, ако го законот прават за поедини лицата, да ги казнуваат, да ги осудуваат и така, така. Законот треба да важи за сите. Па не знам од каде е почнало, тоа е почетокот е најголем виновник. Ништо работат на нас не кажуваат. Ние што чуеме од вестите од новинарите. На прашањето кој од ВМРО ДПМН и СДСМ направи повеќе скандали, граѓаните се со следново мислење. По моје СДС. Повеќе? Да. Моје мислење. И двете ги. Имате, ист. Саа не е кантар да мере, но има. Сите се иста марка. Колку овие размислувања некогашните и сегашни политичари на власт ки ги имаат во предвид е нејасно, но во државата станува се пожешко. За некој пожешко и од 40-те степени. Ситуацијата е многу специфична и симптоматична. Со оглед на тоа дека институциите, поставеноста на државата со својот механизам на решавање на проблеми, се соочува со проблем што дел и проблем е уствари токму тој систем. Проблем е судството, проблем се институциите кои не ги исполнуваат своите обврски на најодговорен и адекватен начин. Ако земеме во предвид дека актерите на повеќе афери не е само на рекет, се уствари личности кои се доскорешни функционери на раководни места, бивни смени кои се и тоа како влијателни, ќе видиме уствари дека системот оди сам против себе. Премиерот Зоран Заев ќе биде првиот кој што ќе мора да ги повлече сите клучни потези. Што подразбира тоа? Тоа подразбира барање одговорност од целиот тој механизам што е испод премиерското место. Е, сега, оно што е исто така еден клучен момент во целата работа е тоа што значи, имплементираноста со своите кадри на опозицијата во овој систем и во ова комбинаторика е огромна. Многу тежок момент за господин Заев е токму тоа што испаѓа на крај разоткривањето и на трагите на криминалот водат дури и до неговата партија. Оно што мислам дека по редослед би требало да се случува е, а тоа е господин Заев прво во своите редови да направи една добра чистка, да постави луѓе кои што со својата доблесност и немање никакви хипотеки за себе, преземат конкретни чекори затоа што враќање нема назад. Секој враќање назад во овој момент значи губење на веќе скоро завршената работа за да влеземе во НАТО, да го добиеме датумот за преговори и да влеземе во една нова фаза на развој на државата и на позитивната еволуција на државата.